Добро утро. Ве покануваме денеска да бидете во живо со Фактор Здравје, вашата здрава навика која што повторно ќе ве почести со нова свежа доза на информации. Би рекол дека денеска посебно родителите треба да обрнат внимание, бидејќи ќе ги третираме децата нашата иднина, нашите најмили и нашето сеопшто добро, би рекол. Јас сум Илија Николовски и по оваа најава ќе ви ја представам гостинката и темата со која што вие и јас исто така ќе разговараме со неа. Според истражувањата и клиничките студии ширум светот, докажано е дека овој период од годината и периодот кој што следува и е пред нас е најподложен за појава на вирусните инфекции, како и на стинката и сезонскиот грип. Она што е важно дека освен возрастните и децата не се имуни на инфекции во детската возраст и она што треба особено да го знаат родителите и да го земат во предвид е фактот дека тие треба пред се да обрнат внимание кај своите деца доколку имаат повторувачки инфекции, имаат некои алергиски реакции или пак некои хронични болести. Дополнително би рекол и здравите деца превентивно треба да работат на својот имунолошки систем, бидејќи токму имунолошкиот одговор докажано е дека најдобро корелира со надворешните агенции кои што го напаѓаат, како што веќе реков, детското здравје. Токму затоа во Фактор Здравје ви ја нудиме денеска темата третман на инфекции кај деца, а по оваа свежа и прва доза на информации ќе ви ја представам гостинката. Темата третман на инфекции кај деца денеска во Фактор Здравје ќе ви ја презентираме преку разговорот со професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар неонатолог, која што својата научна дејност ја извршува на медицинскиот факултет во Скопје, кој што е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје, а практичната или клиничката дејност ја извршува на војавната здравствена установа Универзитетска клиника за детски болести, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза од Скопје, од каде што буквално ова утро ја извлековме бидејќи 3 часа, таа веќе беше на своето работно место, дежураше. Професор, ке благодарам, комплименти за изгледот и какво е чувството после 20 и неколку часа дежурство. Знаете како, прво добар ден на сите гледачи, ми е драго што сум дел од вас секогаш и дека можеме да споделиме многу информации, верувам дека особено ова време е сепак добра мотивација да имаме на вистина за што да говориме, а детското здравје, особено во оваа пандемија која што сите не практично глобално ја зафати целата земја, имаме на вистина многу работи кои ние ги истражуваме педиатрите и кои сакам да ги споделам со гледачите. Да, благодарам уште еднаш и комплименти уште еднаш за изгледот и информациите кои што ќе ги презентираме во разговорот. А вие по блокот реклами останете со Фактор Здравје и веќе подсетив, бидете дел доколку сакате да оставите прашање и да останете докрај со вашата здрава навика. Со професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар неонатолог, денеска во Фактор Здравје ви ја нудиме темата третман на инфекции кај деца, а контактот со вас го очекуваме и со задоволство секако ќе ве вклучиме во емисијата на 609-1925 и 609-1924. Не знам кој повеќе денеска ќе зборува, но сепак вас ќе ви дадам предност иако сте дама и нормално вие сте референтна гостинка, но само ќе додадам или она што сакам да го фрлам како провокација до вас е фактот дека во овој период и во детската возраст општо вирусните инфекции се најчести, доколку нешто се компликува нормално, тука зборуваме и за бактериска или алергиска компонента, но сепак ќе се задржиме на вирусите и заштитата на имунитетот и што всушност се случува кај тие дечиња кои што на некој начин се вулнерабилни, но и кај оние здравите кај кои што треба да се поттикне имунолошкиот систем. Ви благодарам. Знаете како, сега имаме еден многу интересен период кој мораме да го оставиме исто така на маса бидејќи актуелен, а тоа е пандемијата со еден вирус кој што практично нападна целата земја и сите се буквално ставени во улогата за тоа да размислуваат вонот децата и веќе и возрастните, значи комплетно мораме да говориме околу тоа како можеме да се заштитиме и превенираме во делот околу акцептирањето, затоа што гледате дека имаме многу различни начини на презентирање на вирусни, бактериски, габечни, секакви други инфекции кај секој од нас. Значи секој од нас е индивидуа сама по себе, секој од нас има своја одредена генетска предиспозиција за тоа како ќе изреагира на одредена инфекција или на одреден агенс кој доаѓа од надвор и како што гледаме добар пример е тоа што континирано слушаме на телевизиите, некои од нас имаат асимптоматски начини на аго имаат вирусот во себе и имате некои кои што навистина изреагираат и односно реагираат многу бурно. И тоа пак зависи од имунолошкиот механизам и од тоа како ние реагираме на надворешните агенси.
Па ќе кажам, секој од нас е индивидуален, но и децата верзус возрастните, вие гледате, исто така реагираат различно. И кај дечињата многу помалку, особено па ке тие што помали, тоа толку подобро во овој конкретен случај, реагираат во однос на оваа пандемија, односно конкретно вирусот COVID-19. Пак е поврзано со имунологијата, пак е поврзано со имунитетот, наследен, знаеме дека голем процентот тоа е наследен, меѓутоа нешто што можеме исто така да го и ние мотивираме, односно да го дадеме и е вклучено во делот што е мотивира нашата имунолошка реакција, а тоа е самиот организам каков е создаден, односно оно што го внесуваме од надвор, односно исхраната. Значи, мораме многу да внимаваме што навистина и како се исхрануваме овој период. Не говориме сега за COVID-19 и заштитата која е облигаторна, со маски, со дезинфекција, со хигиената, која што практично е нешто што исто така е дел од секојдневието кое е учено и е оден грамот во мозокот кој го создаваме со текот на растот и развод кај децата. Односно, чистата хигиена, одржување сепак разумна дистанца и тоа е нешто што исто така ни е дел кој што и претходно постоел. Сега само треба да ни влезе малку повеќе во нашиот ментален склоп и се разбира добрата исхрана и она што го внесуваме и она што недостасува во исхраната, како можеме да го евентуално искомпонираме и да го внесеме за да можат и децата, па и возрастните да се адаптираат на сите овие нови предизвици, особено во овој период за кој говориме сега, тоа е есенскиот период кога климата почнува да се менува. Топлото време ни е малку, си има своји предности и нормално излегуваме на сонце. Сонцето дополнително го провоцира D-витаминот, кој исто така бидовме и извонредно клучен и важен за имунолошкиот механизам на и на децата и на возрастните. Затоа е потребно сонцето, но веќе се доведуваме во позиција кога ја менуваме климата, доа јесенски период, кога не можеме толку да бидеме активни и веќе мораме да обратиме доволно внимание на делот од исхраната кој е врзан со она што го секојдневно консумираме и при тоа да мотивираме делот имунолошкиот механизам кој мора да се адаптира кон зимскиот период. Да, кажавте дека имунолошкиот систем е нешто што секој од нас го носи, се раѓа, но постои истекнат дел од имунолошкиот систем за кој што нормално и говорите, елудирате, тоа се навиките и пред се исхраната. И во тој контекст, кога зборуваме за инфекциите и воспаленијата кои што може да ги предизвикаат во организмот, чинам дека не само респираторниот систем, не само гастроинтестиналниот систем кај дечињата, туку и системски една обична инфекција ако не се превенира или преземе нешто може до фатални последици да доведе по здравјето. Знаете како? И вирусот може од обична виремија, која знаеме дека има помал, пократок временски период, практично нема некое посебно лекување, освен дополнителен евентуално имуномодулатор или имуностимуланс кој ќе го мотивира самиот имунолошки механизам и организмот ќе се избори врз таа вирусна инфекција што и се случува во случајот со COVID-19. Тоа што е практично опасноста од вирусната презентација е добивањето или мотивирањето на бактериите кои можат тука да јас велам да се размрдат. Истите знаеме дека се добронамерни голем процент и ги има во тонзилите кои се кај децата исклучително важни и нели велиме најчесто децата страдат од горно респираторни инфекции вклучувајќи ги тонзилите односно ангините кои што се крајниците или кои што најчесто знаат да направат нели проблем и гастроинтестиналниот тет го споменавте и ние често пати забораваме или едноставно можеби и не знаеме дека исто така и околу цревата постојат токму овие така наречени гастроинтестинални крајници ги велиме ние кои реагираат први обично знаете кога ќе се разболува дечињата се жалат на стомачна болка. И таа стомачна болка практично е така наречениот, ние го велиме мезентаријален лимфаденит или во превод што значи реакција на самите лимфни жлезди кои се започнуваат да се борат против бактеријата или евентуално вирусот и на тој начин исто како и крајниците се еден од заштитните механизми кои го создаваат имунитетот на еден начин и во на друг начин ни алармира дека треба сепак да внимаваме и да почнеме евентуално да го третираме ако е бактериска инфекција, сигурно имате антибиотици и тука имаме мораме да ги разликуваме бактериските од вирусните инфекции и обично кај бактериските инфекции температурата како знакој веќе стана општо познат бидејќи температурата веќе каде и да влезете морате да имате веќе мерна единица за да знаеме дали нешто се случува со нас во оглед на тоа дека сепак живееме во еден сосема малку поразличен начин тоа се вика пандемија. Да, рековте дека за антибиотиците сме зборувале многупати, нормално тие се нивната индикација е кога имаме бактериска инфекција, но што е
со вирусите. Рековме и подсетивме дека вирусите се најчесто како инфект или причинител во детската возраст, но како да се делува, како да се заштити имунолошкиот систем и како да се закрепне ке оние кои што веќе имаат повторувачки инфекции, некоја хронична болест, бидејќи нередко, еве и на вашето дежурство можеби синоќ имавте пациенти и такви ситуации каде што требавте промптно или многу брзо да реагирате. Така е, знаете како температурата во впрочем представува еден добар знак. Тоа укажува дека затоа што самото покачување на температурата ги отвара, да речам, крвните садови и допринесува да практично оној дел кој што го велиме имунолошкиот механизам почнува да се отвара и почнува да се промовираат сите оние нели нашиот имунитет кој што претходно можда ја препознал вирусот или бактеријата, па веќе може веднаш да реагира или доколку не го препознава да почне да го создава собствениот имунолошки потенцијал при што се реагира повторно против бактеријата или евентуално вирусот. Ке вирусите имаме еден многу интересен момент, тие обично знаат многу повисока температура да качат бидејќи различно реагираат организмот и кога ќе ми кажа дека има 39, 38, со 9 или некоја повисока температура, веќе знаеме дека тука се спрема некоја вирусна, да речеме, етиологија, која што обично знаеме да оставиме ден-два, бидејќи самиот организам си го создава својот имунитет. Ке бактериите, сепак е нешто малку поразлично. Тие знаат да одат со помала температура и со омалаксаност, губење на апетит. Со вирусите, да речеме, ако дадеме парацетамол или некои од тие антипиретици ги велиме, ние знаеме да предизвикаме реакција на намалување на температурата и оживување го велиме, или живнување на детскиот организам. Кај бактериите сепак тоа не е така. Кај нив чувствуваме дека нешто се случува и сепак не е исто да имате вирусна верзус бактериска инфекција која еве како што рековте вие некогаш бактеријата од бактериемија или може да се расее низ организмот и да или комбинација од двете. Или комбинација да виремето може да направи бактериемија, се сеќам на предавање од нашите професори, за кои на вистина жалам што некојаш на вистина ни давале такви предавања кои биле толку сликовити да ни останале во нас и кога веќе реагираме со или ги гледаме децата, веќе практично и преку окото можете да препознаете и да разликувате дали е вирус, дали е бактерија, што е многу важно во овој период, бидејќи стравот кај родителите е огромен што се случува со нивното дете. А вашиот период кон детето може многу да ги ослободи, да ги релаксира, едноставно да ги успокои, бидејќи сепак дали е ковид, дали е вирус некој друг, а сега гледате респираторните вируси почнуваат. Загадениот воздух не го споменавме, но алергените се тука, да. Алергените се тука, а децата до седмата година особено знаеме дека сега ќе мораме да знаеме како да исклучиме дали е едно, дали е друго, дали е трето, односно дали евентуално инфлуенцата сега веќе ќе почне да надоаѓа да на овие простори. Грипот, класично грипот, и можда е добро да размислуваме околу вакцините за грипот, бидејќи знаете како сега во светот ги има, и јас често пати на конгресите кога можеше да се присуствува и физички, дебатите одеа токму во тој правец дека не само возрастните, туку и децата треба да примат одредена доза на вакцина против грип, бидејќи ги заштитува и на тој начин не умирува, барем знаеме дека сме заштитени за еден сезонски период, и тие се викаат сезонски практично вакцини против грип. И сето тоа може да имитира слика која што е, да речем, на некој начин врзана со ова што се случува сега. Прашањето е дали е тоа или е тоа. И уште еднаш ќе нагласам дека сепак за среќа досега и на нашата територија е она што јас го контактирам со моите колеги преку сите овие организации, европски и светски, можам да сепак да ги смирам родителите дека ковидот не е привилегија на децата, што е добро. Да. Па уште помалку е привилегија дури и во однос на клиничката слика. Неколку сме гледале вака, повеќе да речам од колеги од надвор кои што рапортирале и сме ги читали нивните рапорти, аналитики, нели статистики, дека знае да направи така наречен severe inflammatory response, што значи дека од организмот на вистина вирусот почнува да делува и детето, доколку има намален имунитет, доколку е евентуално и со нека друга хронична болест или има по било која основа претходно некоја инфекција, па се накалемува и ова, може сепак тој организам да не може да се избори со собствениот имунитет и да направи реакција која што ќе едноставно се чувствува дека ги зафаќа сите органи и прави тежок, сепак инфламаторен одговор, нели, жесток го велиме ние, инфламаторен одговор кој кај возрастните пандан на цитокинска бура и која што понатаму може да предизвика на вистина многу потешки последици по сите органи и на крај
се надевам дека нема да доаѓа до тоа и кај да, нас. Да, за да не дојде, ако... да, и тоа ќе ве прашав, како тогаш да им се помогне на овие родители, односно нивните дечиња, и дали има нешто што е привилегија и од вашето искуство може да го препорачате веќе, конкретно? Сега, често пати родителите не прашуваат како би можеле пред се, додека не дојде тоа, да едноставно му помогнат на детскиот организам, што значи многу е важно да спречиме подобро отколку да лечиме. Веќе сме свесни дека постои оваа пандемија, свесни сме дека имунолошката подкрепа на организмот е многу важна. Во имунолошката подкрепа на прво место би ја споменала исхраната и додатоците на исхраната, кои што да речеме во одреден временски период ги нема, во самото, нели, знаеме овоштие, зеленчук и така натака, во одреден временски период имате нешто што особено нуди витамин С, многу други различни начини на стимулација на имунитетот, особено бета-глуканот. И бета-глуканот, морам да го кажам, дека е доста важен, бидејќи тој на некој начин се наоѓа во клеточниот зид на бактерии, од клеточниот зид е изолиран на самите бактерии или вируси, и при тоа практично самиот представува имуномодулатор, односно го штити организмот сам по себе кога го имаме внатре во нас. И затоа постојат одредени препарати кои што се добри како суплементи во исхраната, која сигурно мораме да ја внимаваме да содржи повеќе течности, витамини, минерали, нешто што ќе го амортизира, да речам, организмот во делот на тоа дека ако немаме доволно добро внесена храна, еве со одредени суплементи би можеле да евентуално го направиме балансот во организмот. Она што е најважно, тоа е создавање на баланс во организмот со што да биде организмот спремен и доколку дојде било како вирус, независно дали е тоа грип или некој вирус, обичен респираторен или корона, иако децата не ли се на некој начин имуни, да. Корона, без разлика да имаме начин и механизам кој што веќе постои во нас и е стимулиран од страна на тие, да речеме, до суплементи, евентуално и добрата исхрана, да се бори против ваквиот начин на напад кој би се извршил доколку детето дојде во контакт со некој или би го добил по било која основа. Да, конкретно ќе зборуваме во вториот дел од Фактор здравје за тоа што е ваша препорака и што од искуство може да препорачаме. Благодарам за овој прв дел од емисијата. Вие останете со Фактор здравје. По кратката пауза за вториот блок реклами ќе продолжиме денешната тема. Се надевам дека ќе останете докрај со Фактор здравје и доколку имате интерес, слободно споделете некоја информација со нас на 609-1925 и 609-1924. Денешната тема, третман на инфекции кај деца, ќе продолжиме да разговараме со професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педиатар неонатолог од Јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за детски болести, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје, каде што ја врши својата практична или клиничка дејност, а научната на медицинскиот факултет во Скопје, каде што е редовен професор и на кој факултет дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Професор, ке она што го кажавте, беа додатоците, граничните препарати кои што треба секако родителите да ги земаат во предвид, и би рекол привилегија е во денешно време да се употребуваат, бидејќи ако се навратиме години наназад, можеби не постоја, не беа свесни родителите, но еве за да ја разбудиме таа свесност и да укажеме директно со прст што може да препорачате од вашето искуство, како научно, така и клиничко. Морам да кажам дека сепак на прво место ќе ја ставиме исхраната. Значи, добрите навики. Сега веќе верувам дека цел овој период не враќа во еден друг начин на размислување. Што е тоа што ние мораме уште од најмали нозе, што велиме ние, да ги научиме дечињата. Значи, на добри, хигиенски и хигиенско-диететски начини и режими на живот. Што значи тоа? Хигиенскиот, ова што го говориме, нели, цело време да се мијат рацете. Тоа не е ништо непознато, едноставно може би само сме го заборавиле. Па веројатно и ова малку не подсетува дека после секое одење од надвор, без разлика дали децата знаеме, често пати, како и порано, кога беа послободни во своите движења, кога не постоеше овој вирус, нели, можеа и да паднат, да станат, па со рачињата да фатат едно друго, во градинките едни со други да се фатат, при што најчесто, нели, каприково ги пренесуваа своите, да речам, бактерии кои што си ги имаат еден врз друг, и тоа е нешто што дури само по себе го зајакнуваше самиот имунитет, и некогаш и го препорачувавме, особено од одредена временска возраст, да се дружат и да се движат повеќе еден со друг. И на тој начин си го мотивира имунитетот многу повеќе. Тоа е едната страна. Значи, хигиенските навики
мијењето на забито цабајле или дезинфекција на оралната средина, носето. Тоа е се нешто што сега исто е поврзано со сите овие нели работи што ги говориме. Дали е тоа алергиска или дали е тоа вирусна предиспозиција ако стапат во контакт или евентуално уште полошо што е бактериска инфекција која исто така мораме да ја превенираме со сите овие работи кои што ги кажуваме. Значи, прво се навиките, под број 1. Под број 2 е добрата исхрана на која исто така мораме да размислуваме и нешто што ебе гледајќи како педијатар и континуирано читајќи и едуцирајќи се бидејќи како велат ние докторите цел живот учиме и пак на крај не доучуваме некако некој работи и континуирано излегуваат новини или откривате секојдневно нешто да нонстоп откриваме еве јас да речеме ова пандемија мене ме стави во ситуација бидејќи навистина бев доста заинтересиран особено за детското здравје во делот околу како COVID-19 влие и постојано излегуваат протоколи на однесување протоколи кои треба да ги запазуваме во градинките, во школите, ние на работните места. И ставот наш кон тоа, бидејќи стално родителите не прашуваат што со моето дете сека, како со моето дете, и ние мораме да имаме став. Ако ние имаме изградено став како лекари, тоа значи да читаме многу, ќе знаеме како да им се обратиме на родителите кога прашуваат, како што впрочем тоа го правите да. И сега со на емисијава. Значи, од една страна кажавме, втората страна рековме дека исхраната, значи една хигиена во исхраната која мора да внесува доста течности. Течности кои во себе ќе содржат нели сето она што е многу важно за растот и развојот на организмот, а тоа се минерали, витамини, нешто што нели велиме во овошјето го има и тоа во овошјето особено во лушпите, иако често пати не имаме тенденција кон лупење на да речеме на овошјето и да не го дама, а прочем таму се најголемиот процент на витамини кои исто така позитивно влијаат на мотивирање на имунолошкиот механизам кој е иматурен. Кај децата е иматурен. Затоа и се вакцинираат во тој период. Или незрел, да. Затоа и се вакцинираат во тој во период кога се тие помали. Па имате и деца кои што не јадат овошје, зеленчук, значи како да им се стави тоа во уста. Како мора да се најде начин, бидејќи пак рековме, сето тоа на вистина го мотивира тој незрел што рековме. Имунитет или да кажеме со вакцините се создава тој така наречен пасивен имунитет со кој се практично справуваме кога еве ќе не најде нешто. И трето се евентуално имуномодулатори или имуностимулатори кои на начин на кој што тие се даваат во организмот како суплементи или додатоци во исхраната навистина влијаат затоа што ние не можеме да бидеме сигурни колку еден организам внесува во себе од тие суплементи, односно од тие додатоци кои ги има специфично наменети за децата. И со децата не можете да правите како што можеме со возрастите, па да видиме како тоа делува низ извесен временски период. Меѓутоа, со децата можете да видите, сепак, оние студии кои што тоа го прават во повисоко развиениот свет, ни укажуваат дека и детскиот организам има потреба од одредени суплементи. Еден од тие суплементи кои што континуирано не прашуваат родителите, тоа се суплементи кои што може да се најдат во препарати кои содржат бета-глукани. Значи, бета-глуканот е практично еден од автентичните за организмот, најдобронамерните и вистинските имуномодулатори, стимулатори, тоа се делови практично од бактерискиот зид, од зидот на одредени бактерии, вируси и така натака, кои така буквално влијаат и сами по себе го стимулираат организмот континуирано да се создава имунитет против било каква, да кажеме, надворешна предизвикувачка зараза. Каде го има бета-глуканот? Го има во различни препарати. Еден од нив е нешто што го гледаме, тоа е Г-132. Значи, нешто кое што Г-Kids го викаме практично, бидејќи во формула себе децата, содржи да. Тоа е една формула за деца. Баш имам проучување и ми беше многу интересно да видам што внатре се содржи. Оно што го содржи еден од тие препарати, рековме тоа бета-глуканот и бидејќи како екстракт од алги, од бактерии, рековме од вируси, навистина многу имуномодулаторно, значи го токму мотивира тој дел во организмот кој што е важен за да се создаде предуште и да го нападне организмот некоја бактерија или некој вирус, да се создадат одредени антитела на кои како знаете нели тој организам влегува и ова практично го начекува и немаме реакција толку бурна како што би имале во случај доколку сепак се справуваме сами по себе со тоа. Значи, нешто што содржи тоа е бета-глуканот и уште 7 други активни субстанции кои што не можете да ги најдете во одреден временски период во делот или во текот на целата година. Во текот на целата година, сезонски, значи. Тоа се дело така наречени решити печурки. Тие се многу интересни и баш ги проучував што значи тоа и зошто се важни.
антиоксиданси се. Е, сега многу важен момент е тоа да го објасниме, зашто често пати го слушаме што е тоа антиоксиданси. Значи, бактериите и вирусите имаат за цел да кога ќе навлетете во организмот, создадат слободни радикали. Антиоксидансите практично се тие кои што ги уништуваат, тие слободни радикали не дозволуваат понатамошно промовирање, да речеме, на антигенот кој што го носат овие предизвикувачи и на тој начин го каптираат или го врзуваат многу брзо. Тоа е одлично нешто и за возрастните, особено исто така и за, да речам, повозрастните, да не речам постарите луѓе, а кај децата извонредно добра улога имаат во промовирање на имунолошкиот механизам, во потикнување поточно, а од друга страна сепак, доколку навлезат, имаат улога да ги фаќаат тие така наречени слободни радикали. Mm-hmm. И тоа го има токму во овие реши печорки, кои исто така го има во овој препарат. Рековме бета-глуканот, кој што е па особено важен, бидејќи тој може би бил прв кој би се кажал, бидејќи имате и повеќе препарати кои што содржат бета-глукани, но овдека со односот на пречистената формула што ја содржи е многу добар, бидејќи некогаш и претерување со давањето на така наречени имуномодулатори, имате родители кои само за да го заштитат детето и премногу можат тоа да го направат. Може контраефект да направат. Што се прави контраефект. Да. Потоа знаеме нешто што исто така бабите го кажувале, тоа е матичен млеч. И често пати прашуваме дали е добро и колку е добро матичниот млеч и зошто е добар. Па матичниот млет прачено во себе содржи исто така многу антибактериски елементи, содржи многу протеини, киселини кои исто така влијат на антигените многу промотивно, односно можат да ги атакираат и да ги неутрализираат. И затоа матичниот млеч и генерално е многу важен, а го има токму и во овој препарат. Да. Куркумата е нешто што еве јас гледам дека е исто многу важно и како независно кога го зема порано, нели да кажеме, како едно нешто што еве се сеќавам моите родители го употребуваат дома и сега кога ќе го размислам колку навистина имало значење и на куркумата како таква, а не сме многу често говореле меѓу нас, меѓутоа таа исто така има антиинфламаторно, антитроботично дејство и влие особено добро во крвните садови. А знаеме дека се пренесуваат сите антигени преку крвните садови, значи преку васкуларниот систем, што значи врши протекција токму на срцето и васкуларниот систем, односно на крвните садови. И затоа почесто го употребувале, да речеме, повозрастните, но кога ќе го ставите во комбинација заедно со сите овие други работи, да не ги миноризираме и децата, дека и тука брзото пренесување на вирусот, односно бактериите, оди преку васкуларниот систем. Да. И заштитата е многу важна кога го имаме и овој дел внатре во препаратите. Шипката, стално велиме, нели, сладко од шипки. Или чај од шипка. Или чај од шипка. Ма содржи многу витамин С. Тоа е потврдено. И е многу добро кога практично се знае дека нешто што е верифицирано, дека го содржи како такво, можеме слободно да го кажеме дека и мајки го тоа во предвид, витаминот се особено врши заштита, знаеме исто така на крвните садови и многу добро поволно влијае на целиот имунолошки механизам и во неговото потекнување. Е, сега имаме еден многу интересен антиоксиданс кој аз, например, знам да јадам грозија, ама не често пати не знам дека навистина делот од лушпата од грозијата, кој што се вика ресвератрол, е исто така дел од овој препарат, во кој што таа лушпа на грозијата, од грозијата, исто така многу добро антиоксидантно делува и промотивно исто така, значи како еден имуномодулатор. Значи имуномодулатор го моделира имунитетот со што и го мотивира и спречува да дојде до бурни, така наречени, реакции во организмот. И затоа еден дел од составот на овој препарат е и тоа. И нормално екстрактот од доматот. И пак ќе кажам, она што е од екстрактот од доматот е делот од лушпата која ние често пати имаме обичај. Ликопенот, нели? Стручно кажано. Да, е стручно кажано. Да. И на тој начин практично делува многу промотивно во однос на создавањето и мотивирањето и промовирањето на оној така наречен незрел имунитет кој што го има детскиот организам и кој што постепено го и мотивира, и промовира, и се до тоа може да влие многу позитивно во однос на справување со овие сите така наречени надворешни фактори. Кажавте за овој граничен препарат Гекиц дека постои или содржи 7 елементи, до 7-миот
седмата година или седмата годишна возраст, детскиот имунолошки систем е незрел, односно треба да се развива, да зрее. Прашањето ми е како овој препарат се зема и што е она што како препорака е важно, кога, во кој период од денот да се земе и какви резултати дава? Знаете како, децата се многу интересни, тие кои ќе станат, едноставно оставете ги малку. Нека одморат, нека се разбудат добро, за да може да видат и да сватат дека треба да се напијат течности, вода и така. И добрата страна е што начинот на кој што си ги даваме суплементите или без разлика, било кој лек или било што, мораме да го одбереме начинот на апликација. Возрастниот можете да го натерате да земе и таблети, да земе и различни други, да речеме, видови на кои што се прават лековите или суплементите. Кај децата е малку поразлично. Вие поголема таблета не можете да ја дадете, дури да сакате да ја скршите, потешко од иголтањето. Добрата страна што е во облик на кесичка. И кога е во облик на кесичка, можете една до две кесички практично да ги растворите во 100 мл вода и да ги дадете како еден вид на сокче да се напие детенцето, при што и начинот на кој што, бидејќи не содржи шекери, не содржи нешто што ќе го надразни дополнително организмот или ќе го надразни желудникот, е многу добро, бидејќи на тој начин ќе се чувствува и убаво благопријатно, која ќе го испие од една страна, а знаеме дека при тоа правиме и ние нешто добро за него. И представува понатаму само една добра позитивна навика да колку што може почесто да го зема. Убаво би било да еден период тоа оди во континуитет, бидејќи на тој начин се создава депо. Да, да, сега сигурно е период, ако веќе не почнале родителите тоа да го прават. Апсолутно периодот е токму наклонет во тој дел. И затоа и сега го говориме ова, значи почнува веќе есен, почнува период кога ќе почне да се намалува она што природно може да се земе преку исхраната, а начинот на кој што рековме дека сепак суплементите се многу важни, особено кај дечињата кои што имаат хронични, да кажеме, или чести инфекции, кои што имаат хроницитет, значи во целостна смисла, дали тоа хроницитет во однос на горно-респираторниот тракт, значи тонзили или имаат некој друг тип на хроницитет. Знаете, ние на детска клиника имаме 7 спрата со различни болести кои што атакираат различни органи, значи дека сигурно во тој правец мораме да размислуваме, че тие чести инфекции кои знаат да ги атакираат, ќе бидат превенирани на овој начин или ќе се намали нивната презентација. Да, кажавте дека гекиц како граничен препарат може да се земе една до две кесички дневно. Да. Уште еден факт е податокот дека клинички е испитан, да, потврден како препарат и она што на крајот би ве прашал, што не е помалку важно, а исклучително и најважно, какви резултати по родителите, односно дали спокојот би им се вратил, дали од друга страна може би и нивниот мир ќе биде на некој начин успокоен и со пандемијата на коронавирусот, но и овие сезонски грипови и настинги за да полесно и одат во училиште, но и се во предучилишна возраст, ако веќе одат во градинка. Сепак доаѓам од универзитетска клиника и сепак сум професор на медицински факултет. И за да можам да говорам нешто, морам да имам добро проучен research. Да. Што велат, значи, клинички студии кои што ги напоменавте се сигурно најрелевантно нешто на кој можеме да се осврнеме. Медицина базирана на докази. Апсолутно, медицина базирана на докази. И тоа е нешто што, ако не го имате добро проучено, сигурно дека нема да да ви даде на вас и резултат било каков. Оно што е добро проучено конкретно за овој препарат е тоа дека сите клинички студии укажуваат дека, како што рековме, особено кај овие дечиња кои често страдаат од инфекции, имаат намален имунитет по било која основа или често имаат, да кажеме, хроницитет, па се уваат често на лекар и родителите веќе не знаат што да прават, на овој начин го студиите во своите заклучоци наведуваат дека не само што ги смируваат родителите, туку и реално децата им стануваат подобри. Значи, двете работи се задоволни. Ние, знаете, работиме и со родители кои имаат одредени некогаш оправдани, некогаш неоправдани стравови, но до вас е да вие работите со нив за да можат стравот да го намалиме од една страна, а нивниот страв го чувствуваат и децата, не е дека не го чувствуваат. И кога гледате една фамилија дека е практично во одреден страв дека нешто ќе се случи или се случува, тогаш вие сте тие кои што треба да изамортизирате и избалансирате работата. Во овој конкретен случај сме приметили дека родителите сепак го имаат намалено стравот од една страна, веќе се чувствуваат побезбедни. Она што е многу важно е да се чувствувате безбедни дека вашето дете е безбедно. А тоа што е наша улога е да направиме практично фамилиите да се чувствуваат безбедни, а тоа е начин на среќа. Во една ваква пандемиска ситуација каде сите сме во некаков неочекуван и очекуван страв, безбедноста ни е најважниот феномен на кој треба да се ослониме. Токму тоа го прави
лекува. Сигурно, да не се разболиме од последиците, туку она што е примарно, ако така може е, да го лекуваме, да го лекуваме или така да го превенираме. По-добро да како го спречиме, отколку да го лечиме. Да, јас би рекол дека и после 48 часа да дежуравте, сигурно дека оваа енергија ќе ни ја донесевте. Ви благодарам многу, професорке, се радувам што се дружевме пред камерите и да, покана повторно да ни бидете секогаш драго виден гостин овде во Фактор Здравје. Во секое време ви благодарам и вас. Благодарам уште еднаш, професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар неонатолог, беше денешна гостинка во Фактор Здравје. Ви благодарам за вниманието и пријатно утре.